Добар ден, почитувани гледачи, ова е емисијата Отворено на тема. Наши ваш гостин во оваа емисија е директорката на Центарот за развој на Источнопланскиот регион, господијата Драгица Здравева. Добро ни дојдовте во емисијата Отворено на тема. Добро ве најдов и добар ден на гледачите на Ирис Телевизија и посакувам пријатен ден, односно пријатно попладне со вашата емисија. Така, Центарот за развој на Источнопланскиот регион е еден од најактивните региони во земјава и најмногу што работи заедно со општините. Оваа всушност фалба или оваа констатација имат, кажано, неколку градоначалници, секако имате комплиментот и од невисоките функционери во државата. Да не кажете, во изминатиот период говоревте отворено и за средствата кои што ги добивавте преку Бирото за регионален развој, колку се високи или колку се малку. Меѓутоа, еве годинава успеавте да се изборите и имаме добри средства за источниот регион, тоа е за развојот на источнопланскиот регион, кои што ќе се реализираат во проекти. Да ни кажете, кои проекти преку Бирото за развој на, на регионите ќе се реализираат? Значи, вака, најнапред благодарам за убавите зборови. Навистина, Центарот добро работи, секојаш може да биде нели и по-добро, во колку повеќе успееме да искористиме средства не само од националниот буџет, што јас постојано го нагласувам, него има многу програми каде што со јакнење на капацитетите на вработените може лесно да се дојде до искористување на европски средства. Во моментот се во фаза на изработка 4 проекти кои што се финансирани од дополнителни средства од националниот буџет, преку Министерството за локална самоуправа и Бирото за регионален развој, како и средства што се заштедени по основ на електронските аукции за веќе реализирани проекти. Во моментот се работи целосна инвестициона техничка документација за регулација на Кочанска река. Се работи исто така инвестициона техничка документација за атмосферска канализација Обштина Чишиново-Облешево. Исто така тоа е проектот тие заштедени средства. И од дополнителните средства работиме техничка документација со сите елаборати и геомеханички истражувања за развој на езерскиот туризам, се работи за Брана Градче, се работи за Калиманско езеро и се работи за Беровско езеро. И истовремено имаме еден доста голем проект, а тоа е изработка на технички и сообраќајни решења за сите 11 општини во Источниот Плански регион, значи со патеки за џогирање, со велосипедски патеки, со паркинг места, со кружни токови и така натаму. Тие проекти се веќе во поголема фаза на реализација. Очекуваме некаде крајот на мај, почетокот на јуни, целата документација да имаме во Центарот, да ја предадеме на општините и потоа во координација и соработка со нив да обезбедиме средства за практична имплементација на, таа документација, односно изведба. Меѓутоа, очекуваме, бидејќи веќе се оценети проектите нови за финансирање, па колку што имам информација, тоа би се случило некаде наредната недела, овие 10 на 15 дена, откако ќе се одобрат и од страна на влада на Република Македонија. Исто така имаме позитивно оценети 4 проекти, значи 4 поднесовме, 4 се позитивно оценети. Прв е проектот што посебно вас ќе ви интересира, тоа е инвестиционен проект, значи изведбен проект, паркот на Маквест. Проект, инфраструктурен проект, значи ќе се изведбен. Гради. Значи ќе се гради, тоа е паркот на Маквест, каде што носител е Центарот за развој на Источен Плански регион, Центарот ги обезбеди средствата, а партнер ќе ни биде Општина Штип во самата реализација, стручна помош и така натаму. Еве каде ќе биде тој парк, да ја појасниме на гледачите? Тоа е оној дел, кој што се наоѓа позади хотелот, Оаза, измеѓу хотелот и културниот дом, овој домот што е тука, оној дел што продолжува кај степениците, оние над каде што се оние кафичите. Значи, тој цел, огромен дел, треба да биде парк на Маквест. Проектот е многу добро замислен. Еве, ја во оваа прилика и благодарам на архитект-инженерот Наджинска Наде, која што навистина вложи труд, напор, да сепак добиеме нешто навистина
во наредниот период што Штипке се нормално гордеа, исто така и целиот источен планински регион, очекувам да по подпишување на договорот ја распишеме јавната набавка, очекувам квалитетен изведувач, значи нешто што навистина ќе остави трага во општината, кој како еден квалитетно имплементиран проект. Како е замислено, ќе имали фонтани, веќе свирили музика од Макфест? Да, баш така, замислено е со фонтани, со музика, каде што ќе се емитува секоја победничка песна на меѓународниот фестивал Макфест, со висечки мостови, со степеници во форма на амфитеатар, каде што би можеле младите овде да се собираат, навистина со хортикултурно уредување, навистина еден добар проект кој што се надевам дека и успешно ќе го реализираме. Тоа е првиот проект и вториот проект е патот до на Плачковица, тоа е до она горе од маралиштето. Добра тешка. Овде партнер ни е Општина Карминци, меѓутоа средствата и апликацијата ја поднесе Центарот за развој, Центарот ги обезбедува средствата и се надеваме дека и овој проект доста голем буџет има. Во колку на електронската аукција се покаже да недостатокот средства, овде ни е партнерот Општина Карминци, која што нормално ќе финансира одреден дел, ако се појави таква потреба. И имаме уште два проекта, исто така позитивно оценети, со од комисијата која што ги контролира квалитетот на доставените предлог проекти. Тој еден проект е повторно интересен за граѓаните од Општина Штип. Вие се сеќавате дека доктор Жан Митрев имаше откупено 3 куќи во Ново село. Меѓутоа, еве, од објективни и не знам какви причини не успеа тој да ја реализира својата замисла. Меѓутоа, на тој дел имаме одредено идејно решење, може би не целосно, али има одредено идејно решење. И сега одиме со обезбедени средства за изработка на целокупна техничка документација, значи основен проект, кој што би можел да се користи во реализација, односно изградба на тие куќи. И уште еден проект имаме, исто така што е позитивно оценет од страна на комисијата, а тоа е изработка на севкупна техничка документација за прочитителна станица на влезот на Калиманско езеро, за кој што се заинтересирани на вистина сите 11 општини заради прочистување на водата, посебно градоначалникот еве на неколку пати од Македонска Каменица, господин Дарко Митевски, ја нагласува потребата од еден ваков објект, од инфраструктурен. Ние очекуваме првите два проекта ќе влезат, бидејќи буџетот на средствата е некаде околу 350-60.000 евра. Се оно што ќе се заштити од електронската аукција оди на изработка на овие два дополнителни проекта. Тоа е оно што го очекуваме да се заврши во најскоро време, за да можеме веќе пред летните одмори да почнеме со јавните набавки. Вие знаете дека тие траат долго време. Исто така и ќе предпоставувам или како што стоат ситуациите во земјава, дали ќе има избори, дали тоа нешто ќе ви пречи? Не би требало да ни пречи, бидејќи не би требало да ни пречи. Јас тоа стално го напоменувам, во колку однапред се определени и се влезени во програма на влада буџети за имплементација на одредени проекти, влезени во програмата, влезени во планот, во тој случај не би требало да има проблем за распишување на јавни набавки. Така. И чекање на поминување на изборите и цела онаа процедура, да. Така. Еве, мене ме интересира за Штипско Ново село, за трите куќи кои што ги подари хуманистот и кардиохирургот Жан Митрев. Како е замислен тој проект? Велите техничка документација, тие куќи треба да се рушат, предпоставувам. Вака сега, значи ја нема да навлезувам во техничкото решење. Идеен проект постои. Во која форма и во која фаза е тој идеен проект, јас не можам да го кажам, тоа го знаат одговорните стручни лица од Општина Штип. Меѓутоа, самата техничка документација мора да биде изработена согласно Законот за заштита на културно-историско наследство. Вие знаете дека Ново село е заштитено, така да онаа фирма, која проектантска организација која ќе го работи проектот, самата техничка документација, ќе го има тоа сето во предвид. Нормално, надворешниот изглед претпоставувам дека треба да се задржи, можда внатре некои промени, меѓутоа директно за тоа не би сакала да зборувам, бидејќи не сум ни компетентна за тој дел. Меѓутоа, средства за изработка на таа документација ние веќе обезбедивме. И очекувам дека
и овој проект во текот на оваа година ќе го реализираме. Така. Говоревме за средствата од Бирото за регионалниот развој, ги споменавте колку средства веќе се добијат. Се зголемија ли тој? Да. Да, значително, значи. Очекувате ли ви и наредната година така да се зголемува тој? Значи, ја постојано во емисиите зборувам дека не сум задоволна од процентот на средства кои што се издвојуваат, али директно алоцирани преку Министерството за локална самоуправа. Значи, не зборувам генерално за процентот што владата го издвојува за регионален развој, меѓутоа алоцирам преку линиски министерства. Зборувам за директниот процент на средства што се алоцира преку нашето надлежно министерство, бидејќи тоа е она која што е задолжено за рамномерниот регионален развој, проекти за рамномерен регионален развој. Меѓутоа, еве, тој процент се зголемува на наше задоволство. Оваа година износот, ви реков, е некаде околу 360.000 евра. За наредната година очекуваме дупло повеќе, значи некаде околу 700.000 евра. Се надевам дека и така ќе биде. Меѓутоа, со одлуката за степен на развиеност на планските региони, ние бевме прогласени како еден регион кој што доста одскокна од нивото на неразвиеност и од предпоследно место се искачивме на трето место по степен на развиеност. Јас и овде не се согласувам, сметам дека нема теоретски шанси да толку брз и рапиден раст има еден регион и очекувам дека наредната анализа која што ќе се прави, скенирање на самите региони и податоци квалитетни од Државниот завод за статистика, да се тоа точно се провере, секој индикатор, и да добиеме некоја си навистина реална состојба за тоа колку кој регион и на кое место се наоѓа. Ова го зборувам може би малку и себично, од причина што колку си повеќе развиена, толку помалку средства добиваш, так, што на нас воопшто не ни одговара. Меѓутоа, ако тоа е таа реална слика, тогаш тоа е тоа. Значи, регионите реално да бидат оценети на кој степен на развиеност се наоѓаат во Република Македонија. Така. Ве, господјо, здравева, да ни кажете каква ви е соработката со општините? Мислам, имате ли добра соработка со општините и секако со градоначалниците? Значи, јас сум втор мандат директор на Центарот за развој, ова е 8 година веќе. Од почетокот до сега, јас не можам да се жалам на соработката со градоначалниците. Нормално, секогаш има борба на мислења, расправи, зошто е ова така, зошто има некогаш и некој од градоначалниците смета дека и во оваа општина е привилегирана, оваа не. Меѓутоа, нашиот совет е доста компактен. Секоја одлука се донесува едногласно. Значи, немаме ситуација каде што 5 градоначалници се за, 6 се против или обратно. Значи, барем до сега, нашите совети се одржуваат за разлика од другите региони еднаш месечно. Значи, тоа е пракса усталена по револвинг системот. Значи, една општина во годината има една седница кај неа, таа е домакин. Еве сега наредната седница, која што некаде на крајот на април, почетокот на мај, ќе биде во општина Штип, токму кај нашиот градоначалник. Секој месец имаме седници на совет, секогаш се присутни сите градоначалници, многу ретко ќе кажеме седници на кои што еден или двајца не присуствувале меѓутоа од оправдани причини, или биле службено отсутни надвор од земјата, или во моментот имаат некоја делегација, некоја активност која што со странски партнери, така, која што навистина не можеле да ја предвидат и не можеле да се откажат од таа активност. Инаку сите се присутни. На седницата се дискутира, полемизира околу секој предлог проект. Нормално да секој градоначалник гледа во тај проект да го најде своето собствено место, односно местото на општината. Меѓутоа, да зборуваме исклучиво за регионални проекти. Локалните проекти се нивна обврска. Секојаш нагласувам дека можеме да расправаме ако се работи за регионален ефект, ако се работи за регионален проект, ако се вклучени повеќе од 3 општини во проектот, за да може да ги добиеме и средствата од донаторите или од Министерството. Воспротивно, не се добиваат средствата, а критериумите се значително заострени за тоа што значи регионален проект, колку општини треба да бидат вклучени, каков е бенефитот во регионот од соодветниот проект. Така, во изминатите 2-3 години имаме и проекти кои што се реализираат во Штип. Интересен, барем според мене, е проектот Мултимедијален центар. Тој го реализиравте.
Еве кога свечено ќе биде пуштањето на тој проект? Вака сега, значи... Тоест на тој убав објект. Така, значи, проектот е оценет како еден од предложен за еден од најуспешните проекти од третиот повик на кросбордер прекугранична соработка со Република Бугарија. Вие знаете дека почнавме не од нула, него почнавме од минус, бидејќи таму имаше старо летно кино, тоа требаше так да се расчисти теренот, да се среди, да се направат геомеханички истражувања за потпорно за почва, стабилност на почва и така натаму. Имавме по почетокот доста проблеми околу буџетирањето на самиот проект, бидејќи во проектот имаше доста ниски цени кои што не можеа да се уклопат со реалната состојба на пазарот на градежни материјали и така натаму. Меѓутоа еве тоа сето тоа успеавме да го средиме. Најдовме на вистина одлична соработка со градоначалникот на општина Штип и тимот што е околу градоначалникот. Го изградивме проектот на вистина добар, меѓутоа да не заборавиме дека општина Штип кофинансираше во овој проект со 184.000 евра, што не е мала пара. Меѓутоа еве на последниот состанок токму кога разговаравме со градоначалникот кога официјално и свечено ќе направиме промоција на овој значаен проект, мислам дека тој има замисли уште некои работи да се досредат, сепак на терет, односно со финансиски средства од страна на општината. Дворното уредување го средија со тие целосно, значи со ИСАР, јавното предпријатие, еве сега ограда ќе се става на тој дел. Има замисла нешто оние рушевините од зидот исто така добро да се средат. Имам некоја информација дека со помош на општината, односно градоначалникот и внатре ќе обезбеди некои си да речеме некои канцеларски така бироа и така натаму нешто да се тоа докомплетира целосно. Највеќе ни фале овој апаратот за долгометражни, краткометражни филмови, кој што е доста скап. Некаде имавме некои понуди од 50 до 70, 100.000 евра еден таков апарат. Тој го извадивме од самата апликација, бидејќи на вистина толку средства немаме, не располагаме. Меѓутоа, ја верувам дека Општина Штип и градоначалникот ќе го обезбедат и тој апарат. Мултифункционалниот, мултимедијалниот центар, самиот тој име кажува мултимедијален. Значи, за презентација на слики од одредени уметници, дегустација на вино, литературни читања, отварање на Штипско културно лето, исто така во многу значаен објект. Имаме добра сала направена, вие сте ја виделе, салата е одлично спремена. Овде е и канцеларијата на кластерот за креативни индустрии. Вие знаете дека ние регистриравме кластер за креативни индустрии. Имаме повеќе од 33-34 членови во кластерот. Во овој кластер членуваат и мали и средни предпријатија од преку границата, значи од Република Бугарија. Кластерот веќе се стабилизира и почнува активно да работи. Еве сега има едно мало проектче што ќе мине исто така преку кластерот. И очекувам поради сега моменталната ситуација може да се промовира, не може да се промовира, меѓутоа ние сме во координација со нашето надлежно министерство, со државниот секретар госпоѓа Билјана Гуловска, како и со градоначалникот и точно ќе се одреди кога е најпогоден момент да не би ги кршеле и законските одредби околу еве избори и сето тоа да можеме тоа навистина да го промовираме бидејќи имаме веќе налог од страна на ЕУ делегацијата дека треба да се поканат високи представници од ЕУ делегацијата, Америчката, Американската амбасада и така натаму да присуствуваат, Швајцарската, да присуствуваат на овој навистина свечен чин што ќе биде так. Продолжуваме со емисијата, а сега почитувани гледачи е време за реклами. Продолжуваме со емисијата Отворено на тема. Наши ваш гостин е господијата Драгица Здравева, директор на Центарот за развој на Источнопланскиот регион. Господија Здравева, во првиот дел од емисијата разговаравме за они актуални проекти кои што ви се финансирани преку Бирото за регионален развој. Во моментот ви се исто така актуелни и интересни оние проекти кои што ги реализирате преку Агенцијата за рурален развој. Покрај тоа што општините конкурираат, тоа се аплицираат со проекти до оваа агенција, исто така и планските региони конкурираат. Исто вие конкуриравте, еве да ни кажете колку проекти се реализираат преку вас во општините преку оваа агенција. Така, значи, за прв пат оваа година центрите се eligible, односно подобни, да аплицираат со проекти во Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој.
Буџетот е доста висок и мислам дека и највисок во моментот. Ние имаме добиено, подпишав ја веќе договори, за 55 милиони денари, значи тоа е околу 900 000 евра. Се работи за проекти кои што ги работи центарот, апликациите ги изработи центарот, предлог проектите се поднесени од страна на центарот, центарот ги доби средствата, значи тоа се наши проекти, што ние ќе ги имплементираме по соработка и координација со општините. Мене ми е жал што често пати не се споменува центарот, меѓутоа тоа ја морам да ја кажам вистината. Ние имаме добиено три проекти, регионални, од мерка 321, 322 и 323. Мерка 321 имаме добиено 20 милиона, 322 20 милиона и 323 15 милиона. Тоа е максималниот буџет што еден апликант може да го добие од соодветна мерка. Во мерка 321 е патот што што во моментот се работи за општина Штип до селата, да, Врсаково, до село Трогерци. Тоа е сушно поврзување на две општини. Да, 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 значи тоа е тој пат во должина мислам од 4 километри и овде влегува патот за овде влегува и мостот на река Злетовска. Тоа е во Пробиштипско, да, Пробиштипско Буниш, тоа се тие 20 милиона. Каде што општина Пробишти теќе на својот дел има и додатно кофинансирање, бидејќи поголем е буџетот од сите тие 20 милиона ние што ги обезбедивме. Во овие проекти обврска е ДДВ-то да се плаќа, значи независно што се грантови, ДДВ-то се плаќа и секој од општините која што преку нас го добила проектот и ние го имплементираме, должна е средствата за ДДВ-то да ги трансферира на сметката на центарот, за да може центарот на соодветните изведувачи да ги плате фактурите по завршување на самите изведби. Во мерка 322 исто така имаме 20 милиона, овле влегува 6 општини, имаме изработка на планови, урбанистички планови за села. Значи, прв почетен чекор за секоја општина е фактички да има планска документација. Така. За жал, кај нас тоа не е случај. Не, во цела Македонија, не зборуваме само за нашиот регион. Говориме значи, за сите села, така, без да. Разлика значи, на било која община. Имат предложено 6 општини од регионот, ти имат предложено кои села и се приоритет во моментот да има таква планска документација и во моментот се работи таа планска документација. Стана ово... збор за руралните општини? Не, за рурални средини. Значи, овде и Кочани влегува. Овде влегува и Македонска Каменица, овде влегуваат Карбинци, овде влегува Зрновци. Меѓутоа, се работи за планови за села. Значи, урбанистички планови за села во населено место. Се работи за една долга постапка и долга процедура во изработката. Вие знаете на овие планови и временската рамка на овој проект е некаде 18 месеци. Секако дека очекуваме тендерот го доби доста јака фирма, тоа е Импума од Скопје. Очекуваме дека сите планови ќе бидат на време завршени, квалитетно завршени, тие потоа одат на усвојување, односно добивање на позитивно мислење од комисиите за тие планови, како и на крајот се оди на седници на Совет. Значи, тоа е долга постапка. Меѓутоа, еве успеавме и тие пари да ги добиеме. И во третата мерка, тоа е мерката 323, имаме три патишта што треба да ги направиме за Општина Берово, Општина Виница и Општина Делчево. Најголем е проектот на Општина Берово и еве пред некој ден, на 11-ти во понеделникот, направивме воведување во работа на СМА компани, компанијата која што го доби тендерот, тоа е патот до село Митрашинци. Потоа има пат во Општина Виница и еден дел од пат во Општина Делчево. Значи, тоа се севкупни тие средства, 55 милиона, кои што центарот мора да ги изменаджира, паметно да управува со нив, бидејќи верувајте дека контролите се доста ригорозни и мора да се испочитува и техничката документација и квалитетот во имплементацијата на овие проекти. Споменавте дека еве општините треба да си го платат ДДВ-то, меѓутоа во последниот извештај кој што го презентиравте, тоа беше презентиран пред Советот на градоначалниците, дел од општините не ви плаќаат средства кои што треба еве вие да ги земете како Центар за развој на источнопланскиот регион. Значи, мислите за средствата за тековно работење так, на Центарот? Так. Тоа се значи... По глава на жител ми се да, чини. Да, 10 денари по глава на жител, тоа се минимални средства. Јас секојаш нагласувам дека има општини кои што без никаков проблем ги уплаќаат средствата,
Меѓуто има и општини кои што било од оправдани били, било, еве, да речам и неоправдани причини, може би, не обратат внимание дека сепак тоа се договори подпишани помеѓу градоначалниците и министерот и министерството. И тоа мора да се уплати за да може центарот да функционира. Кај нас е предноста во тоа што ние имаме проекти како центар кои што се финансирани од донатори, каде што јас обезбедувам и средства за управување со тие проекти, за менаџирање, така да немаме проблем застој во исплата на платата на вработените. Меѓутоа, кај другите центри веќе е проблем тоа. Нема такви проекти, се ослонуваат само на парите од своите општини и веќе тоа е голем проблем, па има и центри кои што имаат по неколку плати неисплатени. Меѓутоа, еве во моментот ќе ви ја кажам ситуацијата на претходниот совет, значи пред два совета, председателот на советот доста сериозно расправаше околу оваа проблематика, бидејќи имавме наплатено некаде околу 56% од средствата за 2015 година и заклучокот на советот се испочитува. Значи имаше три општини, четири кои што не ги беа уплатиле средствата, сите ги уплатија, останува единствено општина Делчево која што дали поради финансиски проблеми или не знам што, еве некако не ги уплатува средствата. Јас се надевам дека како што обеќе и градоначалникот Дарко Шехтански ќе се обиде на по помали рати, на повеќе рати да ги уплати. Ова општина ви платја редовно секој година или не? Значи од 2013 година до сега не се измирени обврските, што представува голем проблем. А барат проекти нормално, да се реализират? Нормално секој бара проекти, меѓутоа еве да се надеваме дека барем постепено, дел по дел ќе се измират тие средства, бидејќи тоа и заклучок на седница на Советот, а заклучокот мора да се почитува, не може да се да не се почитува. Така, колку ви должи општина Делчево? Па некаде 190 и неколку илјади е годишно, значи 400 на 530, 540 илјади денари не се уплатени. Еве да ни кажете, говоревме за општините, говоревме за оние проекти кои што се во тек. Ме интересира за проектите до каде се во делот на Швајцарската агенција за развој. Таму имаме големи проекти, имавме големи грантови, сите 11 општини искористија дел од тие средства. Так, так, так. До каде е тој проект? Станува збор, ми се чини, за сума од над 4 милиони швајцарски... 4,5 милиони швајцарски франци и плюс так. За река Брегалница 4,5. Не земајќи ја во предвид и сега станицата прочистителната која што во Кочани еве ќе се прави. 20 милиони евро, така. Така е, така е, значи во општина Кочани. Вака сега проектот река Брегалница заврши. Значи, последниот управен одбор, јас учен на управниот одбор, заврши, меѓутоа продолжува со изградбата на прочистителната станица, тој проект, огромен, значи стратешки проект за незакочани за целиот регион. Во однос на проектот програма за зачување на природата, а веќе и вие сте вклучени со имитување на видеоспотовите што се за заштита на природата, односно за разновидност и биодиверзитетот во Источен Атлантски регион, овој проект заедно со Фармахем како наш како национален координатор, а ние сме центарот стратешки партнер, се продолжува. Значи и во наредните 4 години ќе го имаме овој проект. Од овој проект најпозитивно, се е позитивно, меѓутоа најпозитивно е изработката на просторниот план на Источен Плански регион. Прв регион од 8-те плански региони кои што ќе има просторен план како основа, како база за сите натамошни планирани активности. Многу значајно. Каде да се градат сообраќајници, каде индустријата, така? Точно, точно, точно се. Значи, во европските земји, западните земји, не може да се замисли да нешто планираш ако немаш планска документација. Значи, ние сега ќе го имаме тој просторен план и сите оние урбанистички планови, детални, за села и така натаму, кои што постепено еве општините и ги работат, еве и ние сега помагаме тука, тоа е фактички основа за едно реално, долгорочно, одржливо планирање на просторот. Тоа е едната работа. Во тој дел имавме голем хаос. Имавме голем хаос, тоа би тоа требало да се среди. Дивите градби, е, така, и градењето на стопански објекти. Ова мора да го кажам. Единствен план, просторен план, кој што за основа ќе има биолошката разновидност на регионот е токму овој план што ќе се изработи. Значи, да се почитуваат пределите
кои што може да бидат да се природна редкост, пределите кои што се споменици на природата, предели кои што се национални паркови и така натаму. Значи, у основата на овој план е вметнато токму тоа што сите западни земји го прават. Редно беше, еве и кај нас, на мене ми е навистина драго што започнуваме со просторен план токму во Источниот Атлантски регион, тие сега ќе работат и во Југоисточниот Атлантски регион, но тоа е голема придобивка за нас. Меѓутоа, да не заборавиме дека мали проекти искористија сите инфраструктурни, сите 11 општини од регионот. Ние ја добивме стратегијата за развој на туризмот до 2025 година, 2016-2025 година. Го добивме едукативниот центар за природата во општина Пехчево. Во село Негрево. Во село Негрево, да, исто така од тие средства. Меѓутоа, треба да напоменам дека ако овие средства одат преку ЕСДИСИ, Швајцарската агенција за развој и соработка, да не ги заборавиме средствата кои што Швајцарската конфедерација директно ги исто пласира во регионот. Вие знаете дека имавме големи поплави, повеќе региони, и нашиот исто така имаше поплави. Центарот, односно Советот на барање до амбасадата, успеавме да добиеме средства за реконструкција, адаптација, односно за проекти од штети од поплави. Имавме неколку типа на видови на средства. Првите повторно ги добивме од програмата за зачување на природата и тамо направивме, значи, Оризарска река. Требаше да се изврши поместување на колекторот во Оризарска река со некои подпорни зидови. Тој проект е целосно завршен. Значи, тоа се средства од програмата за зачување на природата. А имам и други два канала. Едните средства, еве сега во моментот се користат, значи, тоа е проектот за коритото, регулација на корито на река Киселица во општина Пробишти. Се работи, значи, тој проект. Веќе некаде во втора фаза, очекуваме некаде до крајот на јуни дека и тој проект ќе биде завршен. Имаше одредни проблеми поради надоаѓање на вода и така натаму поради дождовите, но и тој проект ќе биде завршен. И во третата група се исто така проекти кои што ги добија повторно преку нас, тоа е општина Берово, општина Виница и општина Берово, општина Виница и општина Зрновци. Проектот за Зрновци, два мали моста на Зрновска река со подпорни зидови го завршивме, значи го работеше токму и штипска фирма Бау инженеринг, мислам од Штип. А овие други два проекта во моментот тече тендерот за изработка на геомеханички истражни работи за проектот кој што ќе биде подпорни зидови во општина Виница, во еден дел тамо во периферијата на општината, на градот Виница. И потоа тие проекти, тој проект ќе се направи основен проект и ќе ги изградиме тие подпорни зидови кои што се оштетени од поплавите. Тоа исто ќе биде еден од проектите. И еден од проектите, два помали проекти се исто така за општина Берово. Во моментот исто така е готов проектот, техничката документација од општина Берово е готова. Очекуваме овие денови околу некои усогласувања да ги направиме со општината, со градоначалникот, внатрешен надзор, интерен, екстерен и така натаму, да се договориме за да може да продолжи тендерската постапка. Така. Интересно е тоа што општините пополека сватија дека треба да се користат средствата и од ИПА програмата, односно за меѓугранична соработка со Бугарија. Голем проблем беше тоа што општинската администрација на одредени општини не беше едноставно квалифицирана, т.е. квалификувана за да ги праве овие апликации. Таму, еве, вие им помогнавте на неколку општини. Годинава имаме повторно повик. Видовме дека општините навистина се трудеа на овој повик да аплицираат со проекти, секако користите ги вашите ресурси. Центарот за развој на Источнопланскиот регион годинава, еве, тоа е 2015 на ИПА повикот, со кои проекти се појави? Вака сега, моја основна цел беше да вработените во центарот се вклучат во обезбедување на партнери, односно линкување на општините, наши општини кои што имаат потреба од тоа. Има општини кои што
имат еве од постоењето на програмата имат свои партнери и постојано си работат со тие партнери. Меѓутоа има и помали општини кои што едноставно и требаше образување со партнер од Република Бугарија за конкретен проект што така да го имплементираат. Така беше случајот со општина Певчево, така беше случајот со општина Луница. И ние конкретно ги поврзавме со партнери од Бугарија, се насочија проектите кои каде, со кого може да аплицира и нашите координатори работеа да помогнат на тие општини да сето тоа како што треба квалитетно се заврши и се поднесат тие апликации. Ние директно поднесовме инфраструктурен проект од областта на енергетска ефикасност. Се работи за проект кој што го нарековме Зелени згради, Зелена иднина, односно реконструкција и адаптација на административната зграда на општина Кочани, значи да биде енергетски ефикасна, да добие енергетски пасош, значи тоа е проект кој што директно центарот ќе го имплементира, односно ќе го реализира. Добивме согласност од општина Кочани, од Советот на општина Кочани и се надевам дека овој проект навистина квалитетно, многу добро изработен, дека ќе биде позитивно оценет од страна на комисијата. Во моментот помината е првата фаза на оценување на проектите, оној технички одел, дали се сите документи во ред и доставени. Сега очекуваме, јас порано не очекувам, меѓутоа тама некаде после мај месец да помине и таа квалитативна фаза на оценка и да видиме кои фактички проекти ќе влезат за финансирање во наредниот период. Тоа во месец мај треба да се случи? Па не би сакала, значи да прогнозирам, очекувам по моје мислење тамо некаде после мај би требало веќе да се оцени квалитативната страна на предлог проектите. Така. Еве кон крајот сме на емисијата да сумираме во текот на 2016 година колку проекти вкупно Центарот за развој на Источнопланскиот регион треба да реализира. Вака сега, значи навистина се многу проекти. Дури јас веќе се плашам дека овој капацитет на луѓе што го имаме, навистина сме малку, тоа се тројца координатори, еден во аналитички одел што работат и еден координатор кој што ги воде сите административно правни работи, тендери, одлуки, поврзаност и така натаму и така натаму. Многу проекти се. Значи прво треба да ги завршиме 4 отпочнати проекти. Уште 4 нови, тоа са 8. Два проекти сега ги поднесуваме, не ви спомнав, ние сме веќе, отворена е програмата Балкан Медитеран и работиме еден проект од областта на туризмот, еден проект од заштита на животна средина, кај што треба да се вклучат повеќе партнери, не само Бугарија, Грција, ние, така натаму и така, значи повеќе партнери. Тоа се веќе 10 проекти и уште 3 имаме нереализирани, тоа се 13 проекти и еден плюс, тоа се 14. Значи за овој капацитет на луѓе, навистина е премногу. Навистина е премногу. Јас имам и бизнис центар, вие знаете, новорегистрираниот бизнис центар. За жал, госпоѓата која што работеше отиде на породилно отсуство. Сега очекувам повторно да примаме еден човек кој што ќе работи на таа проблематика. Тука имаме доста обемна работа, тоа се средства од Министерството за локална самоуправа кои што беа алоцирани преку UNDP. Овде изработивме водич за инвестиции со мапа и карта на слободни индустријски зони. Имаме посебна интерактивен веб портал Invest in East Region. Овде имаме информативни, веќе 7 информативни советодавни средби реализирани за мали и средни предпријатија. Ни пред се уште 2 такви информативни средби. Ја завршивме школата за млади предприемачи, прв и втор циклус. Треба да работиме на промотивни материјали. Значи, обемна работа, меѓутоа, тоа е максималниот број на луѓе што финансиски може да центарот да биде одржлив. Поголем број на луѓе веќе значи обезбедување на дополнителни средства. Законот за рамномерен регионален развој е изменет и јас го поздравувам тоа. Значи, центрите ќе добиваат покре оние 1.200.000 денари што ги добиваме за тековно работење, имаме право на нови 1.200.000 денари, што досега не беше случај, за менаџирање на проектите. Значи целата онаа работа, труд што ние го вложуваме, аплицираме, изработуваме апликација, го добиваме проектот, распишуваме јавни повици, го имплементираме проектот, за тоа ќе бидеме наградени од средства од националниот буџет. Значи секој центар може да добие во зависност од тежината на проектот
средства да го управува, да го менаджира проектот, но не повеќе од 1.200.000 денари. Меѓутоа замислете, 1.200.000 и 1.200.000 се веќе 2.400.000. Што значи центрите веќе можеме да размислуваме ако имаме потреба и ако сме оптеретени со проекти да вработиме уште едно или две лица, било на во редовен работен однос, било да работат на конкретните проекти и да бидат платени, што секако претставува успешност во натамошното работење на сите центри. Така, ви благодарам, госпоѓо Здравева. Благодарам и на вас. Вашето гостување во емисијата Отворено на тема. Благодарам. Почитувани гледачи, ова беше емисијата Отворено на тема. Наш и ваш гостин беше директорката на Центарот за развој на Источнопланскиот регион, госпоѓата Драгица Здравева. Ви благодариме на вниманието и гледајте Отворено на тема наредниот понеделник во 17:30. Секое добро.